Денеска се отворија и повеќе пунктови на кои се донира хуманитарна помош за настраданите семејства во пожарите. Од еден таков пункт во Скопје вклучуваме Сандра Спасовска. Сандра, како оди донирањето? Така, Тања, се наоѓаме во Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија. Во нивните простори тоа всушност е сместен и оној пункт за донации тука во Скопје. За сега се одвива во најдобар ред од КСОМ заедно со организаторите хуманитарни акции МК велат дека заинтересираноста граѓаните да донираат најразлични материјални добра, храна, конзервирана храна, облека, обувки, душеци, кибиња и така натака, се она што им е потребно на оние граѓани чии домови изгореа во пожарите во Источна Македонија, се одвива во најдобар ред. Велат дека се изненадени од хуманоста на граѓаните. Еве, како што може да се забележи зад мене, има навистина голем број на пакети во кои што има облека, во кои што има кебиња, во кои што има обувки, има и храна и така натака. Постојано во секој момент, барем додека сме тука во изминатиот еден час, постојано доаѓаат граѓани кои што носат и донираат најразлични добра кои што им се потребни на оние граѓани кои што остана без кров над глава и буквално без ништо, би рекла. Би сакала само да споменам дека исто така се упати и апел од тука од страна на Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија и од хуманитарни акции МК. Граѓаните и не само граѓаните, туку и оние поголеми фирми кои што се во можности сакаат да им помогнат на овие граѓани да дојдат во овие простори и да стапат во контакт со нив за да може да им се обезбеди што е можно поголема помош на сите граѓани кои што настрадаа во чии домови настрадаа во пожарите. Ова е само првата фаза на оваа хуманитарна акција која што ќе трае неколку дена, а веќе во следната втора фаза се планира да се собираат градежни материјали, мебел, друг вид на покукнина кои што им се секако потребни на оние кои што остана буквално без ништо. Во продолжение предлагам да ги слушнеме изјавите кои што пред малку ги снимивме. Нема што не донеса од чорапи, од обувки, патики, кондури, памперси, хигиенска опрема, опрема за хигиена, капути, мајци, лекови, средства за чистење. Значи, буквално се примивме и веќе однесоме на пратка директно во Свети Николе. Меѓутоа, изненадени сме од граѓаните кои сакаат да донираат и во делот на одредени, да речеме, градежни материјали и во делот на покутнина. Цело време Мидзона сакаат луѓе да донираат мебел, прозорци, плочки, покутнина. Тоа е втора фаза. Пратете ни на официјалниот мобилен телефон, што е на хуманитарниакција.мк. Ако донирате мебел и покутнина и градежни материјали, пратете ни на Вибер или на WhatsApp, за да можеме да направиме список. Сега сме тотално цел ден ангажирани, собираме донации од секаде. Така, донациите граѓаните ги носат тука во овој пункт, меѓутоа доколку немаат превоз и немаат како да ги однесат, може слободно да ги контактираат на телефонските броеви 070-601-068. Тоа е телефонски број отворен токму за оваа намена. А дополнително би споменала дека пунктот се отвара во 9 часот изутрина и работи до отворене до вечерните часови од 16 до 20 часот денеска. Тука ќе има и волонтери, а така ќе биде и во следните неколку дена. Слушнавме и во изјавата сите оние материјали кои што се собираат веќе денеска, дел од нив се однесени, меѓутоа се организираат и со превоз од Конфедерацијата на синдикални организации за да може и во текот на следните денови што е можно почесто да се носат сите оние донации кои што стигаат тука кај нив за да може граѓаните да ја добијат потребната помош. Во меѓувреме би споменала дека телефонски број за донации отвори и Црвениот крст и со секој повик на бројот 14 3400, сите граѓани кои што ќе се јават ќе може да донираат по 100 динари.
За крај би кажала дека хуманитарната акција ова, барем сега во првата фаза, ќе трае неколку дена, пошто сите материјали ќе бидат однесени до граѓаните кои што чии домови беа пожарени во источниот дел на Македонија. Синдикатите велат дека ќе следат состојбата како се одвива и доколку има потреба и за сите останати населени места кои што се зафатени од пожарите, ќе се организираат и нови хуманитарни акции, се со цел да може да им се помогне на што е можно поголем број на граѓани. Студија. Ти благодарам, тоа беше Сандра Спасовска. Покануваме секако секој кој што е во можност да донира храна, облека, опрема и така натака, меѓутоа и парични средства на донаторскиот телефонски број од Црвениот крст.